Пензионерките од Здружението од Штип и Карбинци, најдобри во приготвување баница подвршник. На манифестацијата Бабина баница на Еленец кај Каменичка Цера, тие освоија првата награда во натпреварот во подготвување баници, додека втората отиде во рацете на гостите од Симитли, Бугарија, а третата е за пензионерките од Виница. Манифестацијата Бабина баница, која годинава го имаше своето јубилејно петто издание, му донесе на Еленец над 6000 гости од пензионерски здруженија од цела Македонија и за прв пат имаше меѓународен карактер со гости од Србија и Бугарија. Се осеќам среќно и гордо што успеавме и оваа година оваа манифестација Бабина баница да организираме како истата доликува, а од оваа година поминува во манифестација од интернационален карактер. Здруженија, стварно да ви кажам, од цела Македонија, и од западен дел, и од источен, и северен, од сегде се тука. Целта на општина Македонска Каменица е оваа манифестација да прерасне во традиција. Повеќе од 6000 луѓе се денес присутни на локалитетот Еленец. На оваа манифестација која што општина Македонска Каменица ја организира заедно со Здружението на пензионери од нашата општина. За нас е задоволство заради тоа што од година во година бројот на присутни се зголемува. А оваа манифестација се надевам дека ќе продолжи и во традиција. Гостите имаа можност да вкусат и од традиционалната манастирска манџа, приготвена во десетина котли, а за забавата на сцената на отворено се погрижија самите пензионери и секциите од Здруженијата на пензионерите. 89-годишниот Трајан Мијалков од Пробиштип беше најстариот учесник на сцената. Зимата помина, пак свадба има, чера го жениме, стари дедо Диме. Зимата помина, пак свадба има, чера го жениме, стари дедо Диме. Овој настан на локалните угостители им продаде повеќе од 4000 килограми прехрамбени производи. Организатор на манифестацијата е Здружението на пензионери од Македонска Каменица, со поддршка на општина Македонска Каменица и останатите локални фирми и институции.